Македонската култура и традиција која жителите на Мала Преспа, Албанија, со години ја негувале и чувале, може да се види во првиот отворен музеј општина Пустец. Во куќата музеј е претставено како едно македонско семејство во овој крај живеело во 18-тиот, 19-тиот и 20-тиот век. Во една од собите е изложено, како што кажа сопственикот на музеот Спасе Терпо, кои средства ги користеле селаните за жетва, каква облека и постелнина користеле и од што ја правеле таа облека. Исто така можат да се видат и различни средства што се користеле за исхрана и за чување на храната. Ова е првиот музеј во Мала Преспа, кој е отворен во 1 мај 2015 година. Тука јас доброволно, самиот, без никаква инвестиција од некој друг, имам собрано најстарите нешта од Мала Преспа, како облеќи, многу работни алатки и друго, кои покажуваат како живеат Преспани, особено во селото Пустец, во 18-ти и 19-ти век во овој регион. Повеќето нешта се чувани од моето старо семејство, од дедо ми, прадедо ми мој, кои јас ги имам чувани до денешно време и кои ги имам ставено во една просторија во старата куќа, кај што работите сите се поставени, се чуваат и идат туристи, особено од Холандија, од Белгија, ќе го посетуваат музеот. Мислам дека е нешто што треба да се види. Куќата музеј, која е отворена за сите странски како и домашни туристи, е збогатена и со оригинални документи и слики од жителите на Преспа, кои се школувале во Битола и во Тирана.